14 графички уметници од седум академии и држави на Балканот создадоа стотина дела на Деветтата графичка колонија Софија во Богданци. За време на десетдневната работилница, студентите ги покажуваа стекнатите вештини, но и учеа нови од своите колеги од другите академии. Според професорот Чабраја, кој предава на Ликовната академија во Загреб, ова е најголемата придобивка од ваквите колонии. Ја сам ту први пут у својству ментора, а Јас сум овде прв пат како ментор, а ова е веќе деветта графичка колонија во Богданци. Од првата година учествуваат и студентите од Академијата во Загреб. Јас за оваа работилница дознав од студентите, но и од една колешка која беше овде како ментор, така што нивните искуства дека е многу убаво и продуктивно да се запознаваат со нови луѓе, да се стекнуваат нови искуства, некои финеси во тој наш графички занает. Така, тоа ми беше исклучителна чест да ме покани Виктор овде, со кој што се запознав минатата година во Загреб. Така што, еве, дојдов на ред и поучен од другите искуства, знаев дека ќе биде добро. И навистина беше. На ред и, кажем, поучен искуствима других, знао сам да ќе бит добро и било е. Младите уметници велат дека ова е уникатно искуство, бидејќи можат да работат и експериментираат со нови техники за работа. Тоа е, значи, овај пример, неки графика, где стављам графике у простору. Тоа е еден пример како ставам графика во простор. Тоа не е статична графика каде што тие стојат во рамки, туку станува збор за една 3D графика. Наблюдувачот може да види нешто од секој агол. Покрај графики со длабок печат, најдов и труп од кој што ги искористив траговите и го испринтав. Ги истражувам чакрите, тоа се енергетските полиња во нашето тело, па тргнав од основата на боите. Овој циклус графики, долг околу 3 метри, содржи толку многу тонови и нијанси. Видовме некои работи како поинаку функционираат, а ние поинаку сме ги работеле. Тоа е супер, онака имаме поголема мотивација сега за работа. Што изработуваш еве на оваа колонија? Што има во твоето дело на кое што ќе се представиш? Јас имам тука две дела. Претежно претставувам пејсажи. Пејсажи кои ги имам видено, кои ме станале во меморија и кои некако функционираат во мене, нели, впиени се во мене, таа љубов кон природата, пејсажот, нели, пак тука има и некоја емоција, сите тие работи се вметнати во моите графики. На оваа графика имам само пејсаж претставен, а во другата ми е искомбинирано пејсаж, нели, реално што имам видено, комбинирано заедно со еден надреализам. Тоа може да се види тука. Нели, тој човек растение кое е, тоа е малку не поапстрактно. Да, замислата. Организаторот на ликовната колонија Виктор и самиот е графичар. Колонијата ја започнал кога бил студент, а денес неговите работилници ги посетуваат реномирани професори и академии. Графиката е специфична техника, значи има и треба време и простор да се изработи една матрица. Значи не е ликовна колонија за слики, него е графичка работилница. Мора да се подготви матрица за да се направи едно дело. И за тоа е потребно време и простор и така ние го имавме тоа да им го овозможиме на учесниците. Работилниците, како и изложбите на делата, се одржуваат во печатницата Софија во Богданци, од каде уметниците користат ресурси за својата работа. Уметничките дела пак ќе бидат изложени низ повеќе градови во Македонија.